Ниту протестна нота, ниту било каков демарш нема да испрати Македонија до Португалија по вчерашната изјава на тамошната државна секретарка Ана Паула Закаријас дека македонскиот јазик сега е северно-македонски, кој произлегол од бугарскиот. Во португалскиот шамар, за владата ваквата изјава била несрекна, па оттука наместо сериозни укори за директен удар врз идентитетските прашања и рушењето на македонските позиции во преговорите со Бугарија, остварила само разговори во Лисабон, потврди вице-премиерот Никола Димитров. Но е јасно да се го изразите ставот, да изразите негодување, да изразите протест, сето тоа е направено неколкукратно во текот на вчерашниот ден. Португалија никогаш нема да направи нешто што ќе штети на изнаоѓање решение, останува цврсто на својот предлог и нема намера да влегува во содржинска дебата околу културни прашања, идентитетски прашања и така натаму. По изјавата на Закаријас, премиерот Зоран Заев најави дека ќе ја преиспитува автентичноста на нејзините зборови, а во меѓувреме пак бугарската агенција БГНС ја објави целата снимка со изјавата на португалската државна секретарка, во која не само што вели дека јазикот е северно-македонски дел од бугарскиот, туку и нас не нарекува северно-македонци. North Macedonia, they had to endure a difficult negotiation with Greece. Remember that they changed the name of the country. And so it's very difficult because they are also connected with Bulgaria in terms of culture, in terms of language. So it has to do with the North Macedonian language being once part of the Bulgarian language and the cultural dimension of the two countries. И повеќе од еден месец, откако во Скопје и Софија беше донесено португалското решение за бугарското вето, вице-премиерот Димитров првпат на прашање на Алфа открива дека предлогот имал формулација македонски јазик за Европската унија, кој предвидува унилатерална изјава на Бугарија во однос на нивната позиција.